Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, Државната антикорупциска комисија треба да постапи во однос на сомнителните јавни набавки со нереални астрономски цени во општините под капа на ДПМНЕ. Аферата на градоначалниците од ДПМНЕ кои купувале неколку поскапи пати машини од реалната цена мора да се расчисти до крај. Ова се договорите за спорните јавни набавки по астрономски суми, неколку пати над реалните цени. Општина Битола потрошила речиси 50.000 евра, а општина Велес околу 40.000 евра за јавна набавка на машина за бележење хоризонтална сигнализација. Овие цени се драстично повисоки од реалните цени на пазарот. Исти вакви машини може да се најдат и по три и до пет пати помали. Многу други општини, како Илинден, на пример, но и Центар и други набавиле таква машина по три пати пониска цена од астрономските цени кои се платени во општините Велес и Битола. Овие факти се основано сомнение за злоупотреба на парите на граѓаните и за корупција. Прашањето е, во чии џебови завршила разликата? Очекуваме антикорупциска да превземе мерки. Одговорност за оваа шема за испумпување народни пари преку општините водени од ДПМНЕ мора да има. Ви благодарам и повелете со прашања. Доколку нема, ви благодарам.